90 став 4 за зачувување достоинството на парламентот при говорење на одреден пратеник. Почитуваниот пратеник Славчо Минов искажа многу небулози, многу прикаски, наместо да се задржи до процедурата. Дали јас ќе се јавам или нема да се јавам како потписник на некој закон, тоа зависи од моето лично убедување и моето стручно познавање на определена материја. Од тоа што пратеникот го спомна во неговиот исказ, гледам дека не ја познава проблематиката, дека живее во заблуда, дека решава еден проблем кој сосема друг е коренот на проблемот, значи не е запознаен што е реалниот проблем. И моето процедурално беше во насока, свесен сум дека владата може и не може и не мора да присуствува, меѓутоа, кога се носи закон од одредена област, каде што ја тангира и владата, и кога особено тој закон може да предизвика штетни последици во однос на функционирањето на одредена сфера, во оваа ситуација во ловството, не можеме да се закриеме зад лошо законско решение. Лошото законско решение ќе предизвика правни последици за кои некој после ќе одговара. Тоа ми беше мојата поента. Сметав дека ако имаме присуство од владата, тие немаше да го прифатат законот, затоа што таму има професионалци и се свесни за штетноста на овој закон. Меѓутоа, тоа не е битно. Ние ќе влеземе во материјална расправа, ќе ви ги кажам јас позиции. Сметам дека законот понатаму треба да се повлече. Благодарам. Благодарам и јас. Имаме